Добра вечер, почитувани гледачи. Добре дојдовте на фреквенцијата на телевизија Алфа. Започнуваме со вечерашното издание на емисијата За или Против. И во фокусот на ова денешна емисија ќе бидат 80 години, јубилејот 80 години од победата над фашизмот и 75 години од она што значат поставување на темели на она што значи денеска Европската Унија. Две многу значајни прашања и секако Македонија во центарот на овие две. Вечерва ќе разговараме, ќе ми биде особена чест да го имам во студиото амбасадорот Маријан Ѓорчев. Добра вечер. Добра вечер. Се одбележуваат два значајни јубилеи, ќе почнеме од првиот, а подоцна ќе го споменеме нели и вториот. На почетокот 80 години од победата над фашизмот, Европа, па и светот денеска слави, особено Европа, сите победнички држави на еден или на друг начин ги одбележуваат овој ден. Има Германија, например, за прв пат ќе го прогласи овој ден за државен празник. Во Обединетото кралство годинава ќе се одбележи со богослужба, а во Москва се одржува на традиционална воена парада. Но на страна на чествувањето и одбележувањето на денот кога е прогласена и победата, официјалната победа и крајот на Втората светска војна, каде е светот денеска 80 години по Втората светска војна? Па најнапред редок јубилеј 80 години, прослава на денот на победата над фашизмот, најголемото зло на човештвото во неговата досегашна човечка историја и загубени над 80 милиона човечки животи во Втората светска војна. Директен причинител и повод за почнување на војната беше фашистичката доктрина на двете најсилни, би рекол, личности кои што го водеа тој фашистички покрет и национално-социјалистички покрет, Адолф Хитлер и Мусолини, кои што со империјата на јапонскиот цар во тоа време ја создадоа таа сила, како што се вели, нели, кој што имаше за цел да го природи светот во тоа време. Се обединија англискиот смокинг, американското модерно технолошко чудо и советската работничка беретка заедно успеа да го победат, да кажеме, да го именуваме тој како нацистичко национално-социјалистички покрет како фашизам, и со тоа фактички ги удира темелите на 4 битни работи кои што подосна стана и темел на современа Европа. Тоа беше промоција на антифашизмот како спојна, како врзивно ткиво на сите европски држави, кој што треба да не предупредува и опоменува дека враќањето на такви црни времења на национализам, на милитаризам, на ксенофобија, на антисемитизам, на се времења кои што човештвото никога не сме да ги дозволи. Вториот темел беше темелната сеќавањето на Холокаустот, како трајна меморија за жртвите во логорите Треблинка, Аушвиц, Биркенау, каде што на некој начин се вршеше уништување, расистичко уништување на култури, на раси, пред се на евреите и на ромите, и подјармување на словенската раса како, би рекол, робска раса која што требаше да служи на иберменшот над човекот, на фашистичкиот над човек, бидејќи филозофската доктрина беше на Фридрих Ницше, на аристократскиот комунист, на таа идолпоклонство кон моќните, кон тоа што значи над човекот. И третата работа, значи, беше економска соработка преку мирољубива коегзистенција. Четвртата работа беше социјална кохезија помеѓу сите европски народи и нивната максима единство во различитостите. Тоа беа темелите на кои што се удри, би рекол, крај на Втората светска војна и почна новиот светски поредок после Втората светска војна, но и темелите на кои што беше градена на почетокот Европската унија. Светот во последните 3 децении беше коренито променет. Затоа што после Втората светска војна владееше еден поредок, еден биполарен светски поредок, на која што од една страна беше колективниот Запад, предводен од Соединетите американски држави, потоа Голема Британија и земјите на Комонвелтот, членките на Европската економска заедница прво, па од 1993 година Европската унија и нормално од другата страна на далекиот исток, Јапонија и Јужна Кореја.
Тоа беше едниот пол, другиот пол беше Советскиот сојуз и неговите сателити кои што кружеа, да речеме, типот како Народна република Виетнам, Куба, кои што на некој начин го негуваат тој социјалистички систем. По распаѓањето на тој биполарен свет од 90-та година, од кога се распадна Советскиот сојуз, настапи еден период на униполарен светски поредок. И настапи доминација пред се, тука морам да потенцирам, на Соединетите американски држави и на Голема Британија со земјите на Комонвелтот. Голема Британија, Канада, Австралија и Нов Зеланд. Таа доминација се одрази многу негативно, тоа што тоа значи промоција на еден систем кој што ги постави темелите на една доктрина дека либералната идеологија, представена преку глобалистичката доктрина на Жажински, дека тоа е единствениот пат кој што води кон прогресот на човештвото. И по пат не на социјална кохезија, не по пат на убедување, не по пат на разговор, туку по пат на примена пред се на воена сила и принципот на разговор на силни и слаби се изврши еден притисок врз, да речеме, земјите од останатиот трет свет, кои што мора да го прифатат, да ја прифатат таа доктрина како единствена валидна за нивниот прогрес. И тоа траеше 30 години. За време на тие 30 години, одговор на вашето прашање директно, се случија 3 катаклизмички процеси кои што доведоа до тоа светот да биде коренито изменет сега. А тоа се пред се финансиската криза, 95-та прво почна со мексиканскиот пезос, 98 со земјите од далекиот исток, азиските тигри, нивните валути, Русија исто така, американскиот хедж фонд. Потоа продолжи со една стравотна криза на берзанската криза на Вол Стрит. Тоа беше таа финансиска криза која што му однесе на светското човештво над 20.000 милиарди долари како штета која што ги претрпеа пред се граѓаните, светските граѓани. Потоа дојде кризата, ковид кризата, како резултат на биолошките експерименти на стотици лаборатории диспрезирани од Кина, Народна република Кина, Украина, Мали, Нигер, Конго, каде што се вршат експерименти со биолошки агенси, вируси кои што по некоја се докаже и преку светската организација го контаминира светското општество и допринесува една голема криза која што исто така го доведе светот во стагфлација, висока инфлација, слаб економски развој и тоа однесе исто така 20.000 милиарди долари продукт на светското човештво. И конечно, војната стана неизбежен индикатор на берзите. Значи, Берзанскиот индекс на војните предпријатија, дали се работи за Мартин Локит во Соединетите американски држави или Райнметал во Германија или Роскосмос во Русија, тоа се капиталистички творби, сите тие го влечеа прогресот на берзите напред и зависеше берзата од Берзанскиот индекс на котација на тие акции на војната индустрија. Значи војната ја движеше економијата. Војната ја движеше економијата и тоа беше на некој начин крахот на тој униполарен систем и дојдовме до тука кај што сме сега. Каде сме сега? Сега сме дека светот е поделен на повеќе полови. Значи имаме пол на тој колективен запад, кој што сега се води една огромна борба помеѓу глобалистите во тој колективен запад, кои се залагаат за таа глобална политичка доктрина, меѓутоа забораваат дека помеѓу глобализацијата како поим и глобалната политичка доктрина има принципијална и семантичка разлика. Глобализацијата е процес на обединување и диференцијација, а глобализацијата е едноставно идеологија за владење на богатите мултинационални корпорации и банкарски конзорциуми. И тоа е на западот се води таа битка. И гледате што се случува. Сите оние политички лидери кои што се залагаат токму за тоа, за воена економија, за милитаризација, изгубија на изборите во Германија, во Холандија, во Белгија, да не ги говорам имињата сега, нели? Макрон дојде на најниското ниво на својата популарност, Делакро загуби катастрофално во Белгија, Шолц загуби исто така катастрофално. Сите тие кои што беа гласноговорници или ги слушаа војните јастраби доживеа дебакал, затоа што луѓето кои што се суверенисти во Европа, кои што поучени од, ќе говориме и за тоа, од тоа европско заедништво, од таа мирољубива коегзистенција, сакаат на поинаков начин да се решават односите на европскиот континент, а тоа и докаже и
случувањето во Соединетите американски држави, случувањата во Австралија, случувањата и во Голема Британија, дека тоа е еден процес кој што е неминовен за, би рекол, сосема воспоставување на нов мултиполарен светски поредок со повеќе полови. Значи постои тој пол на колективниот запад, постои пол сега она што го представуваат земјите од БРИКС, тоа се Руската Федерација, тоа е Народна република Кина, со Виетнам, со Египет, со Јужна Афричка република, со Бразил, со Етиопија, земји кои што сочинуваат негде околу половина од светското население, околу 4 милиарди луѓе, земји кои што произведуваат околу 35% од светскиот бруто општествен производ и земји кои што располагаат со огромни минерали, рудни богатства, фосилни горива, и тоа е видливо дека тој пол веќе постои. Од друга страна се јавуваат африканските земји. Се јавуваат земјите кои што имаат голема традиција во антиколонијалната борба, кои што говорат за, речеме, легендата Патрис Лумумба во Алжир, или говорат за други процеси, Гамал Абдел Насер во Египет, лидери кои што го на некој начин овозможи создавањето на третиот свет во 60-тите години, 70-тите години на минатиот век. Потоа го имате во Јужна Америка процесот на инхенистичките покрети, пентокостални цркви, враќањето на културата на маите, ацтеките, на инките, враќање кон тие домородни, би рекол, вредности на тој континент кој што на некој начин ги отфрлаат вредностите на тој колективен западен свет, ги отфрлаат и вредностите на рускиот свет, на Народна република Кина. Значи, тоа се тоа. Сега настапува свет во кој што политиката повеќе, геополитиката не е повеќе важна, важни се вредностите кои што на одделни делови од светот имаат, би рекол, поинаква матрица. На запад вредноста е пред се капиталоодносот и профитот. Народна република Кина почива на и Виетнам, и Филипините, и кои се таму Индонезија, Малезија, земји со по милиарда луѓе, почиваат на вредностите на конфуцијанството, на мудроста, на хармонијата. Знаете, во Европа е мотото единство во различностите, во тој свет од Азија кај што живеат 4 милиарди луѓе, хармонија, единство во хармонија. Потоа ги имате, значи, вредностите на, би рекол, на тој свет, јужноамерикански, африкански свет, и тоа се повеќе 4 или 5 пола кои што мора да се уважат ако сакаме да дојдеме до тој посакуван модел кој што кажав 4 фундамента, меѓу кои што најважна е мирољубивата политичка коегзистенција и економска соработка на сите земји, независно на кој свет припаѓаат, дали се силни или се сиромашни, дали се силни или слаби, богати или сиромашни, меѓутоа се дел од светската 8 милиардна популација. Убаво насликавте сликата баш онака детално и идеолошки, меѓутоа и кој каде сега би се движел, но треба ли да не загрижува 80 години по оно што значеше официјално ставање крај на, односно е победа над фашизмот, оние, ако може да се нарече некои нови модерни фашистички крици кои што се слушаат, за жал и во Европа, и сега тоа не оди во форма на оној поздрав кој што го правеа фашистите, не оди во таква насока, меѓутоа тоа го прават на еден поинаков начин. Треба ли да не загрижува? Апсолутно. И со самото тоа што во Европа, ако ги гледате политичките процеси, изборните процеси, колку крајната десница добива гласови. Фашизмот е во основа и нацизмот национал-социализмус, од тука произлегуваат нацистите. Тоа е во политичкиот линеарен спектар, според граѓанската теорија на политичка типологија, припаѓа на ултрадесно на тој линеарен спектар. Тоа значи екстремна десница. Екстремна десница, и гледате се како таа екстремна десница, како јас не би го нарекол тоа уште неофашизам. Туку екстремна десница со некои своји нови постулати. Зашто се надградува и десницата, не е само дека тоа е некое следење на, би рекол, на една идеологија од 30-тите години, кога после големата економска криза беше природно се јават такви покрети. Да, во суштина тогаш се случува зародишето, ако може да се каже, во 30-тите години. Во 30-тите години јакне и национал-социализмот во Германија, јакне и фаши покретот во Италија, снопот нели со секирата, старите римски магистрати, јакне фалангистите на Франко, но сега е сосема друго. Сега се јавува една потреба во една фрагментирано, пред сега говорам за Европа. Нели ние сме жители на Европа, и нормално дека треба да бидеме најмногу посветени кон прашањето на нашиот континент. Ние сме европски граѓани. Така. Независно дали сме членки на
асоциации меѓународни како ЕУ и НАТО или не сме, или делумно сме членки. Меѓутоа, факт е дека новата, би рекол, ултрадесна струја почива на отпор кон, пред се би рекол, некои прашања кои што се, еве како што кажавте, судир на она што представува старото и новото што се раѓа. И сега таа екстремна десница не е задоволна од тоа што европските политички елити почна да служат клиентелистички на мултинационалните корпорации и нивните интереси на банкарските конзорциуми, после овие 3 кризи, кај што изгуби светското општество буквално огромни средства. И тука да напоменеме дека во сите тие движења на економски, односно тие глобални економски движења кои станува збор профитот на големите корпорации, обичниот човек најчесто страдаше. Па тоа беше пораката на политичките лидери кои што сега губат драматично во ќе биде сега и во Ромања ќе изгуби. Значи, тоа се случува, санирањето за губите не ги тангираше се што се санираше еве Европа за време на Wall Street кризата. Тоа јас сум по вокација економист, добра следев таа работа, издвои огромни пари, околу 5-6 милиарди, да ги санира загубите на банките, на Deutsche Bank, на Societe Generale Bank, шведска на нивните банки, на своите пензиски фондови кои што ги изгубија преку она што се случи во пропаѓањето на Мерил Линч, на Goldman Sachs во Грција изгуби 300 милиарди и до ден денеска не опоравена на тој берзански крах, а на граѓаните беше препорачено да ги стегаат каишите. Тие да штедат, а државите емитираат пари да ги санираат загубите на приватни банки, на приватни фондови. И тоа е доказ дека во сите овие кризи губеше граѓанството, европското граѓанство, светското граѓанство. Тие ги изгубија парите. Нивната ситуација се влоши. Социјалната кохезија почна да од социјална држава, европските, например Германија, која што беше синоним за социјална држава. Дека токму големите корпорации вината е кај нив за овие за зародишот на овие некои, ако може вие рековте, не се неофашистички идеи, меѓутоа зародишот за она што значи може да биде страфе во 80 години по Втора светска војна што ни се случува. Тие ли се виновни за ова што се случува? Јас сум убеден дека... И ако не дај Боже се случи нешто, зборувам најнародски, кај кого е вината? Значи, едноставно ќе кажам, граѓаните го дадоа својот збор, го дадоа во Белгија, го дадоа во Холандија, секаде победи ултрадесната страна, во Германија АФД со Алис Вајдел, во Ромања сега ќе победи Симеон за председател екстремно десна партија, однесувањето на Фицо на Орбан, однесувањето на Нехамер во Австрија, начинот на кој што ХДЗ, Пленковиќ и Фајел се позиционираат, покажува дека раслојувањето е огромно во политичкиот дел, односно таа доктрина дека тоа е финансиски капитализам. Капитализмот застана. Капитализмот подзастана. Од држава на благосостојба се префрли доктрината преку глобалната политичка доктрина на држави на финансискиот капитализам во кој што доминираат корпорациите и банките. И тоа на некој начин го зголеми јазот помеѓу богатите и сиромасите. Пазете, од 8 милиарди луѓе, 80 милиона луѓе располагаат се милионери по најмалку $1 милион во светот. 80 милиона, тоа е 1% од 80 милиарди. Од тие 80 милиона, 3500 се милиардери. Од 1 милиарда до 300 милиарди на Илон Маск, на Джеф Безос 200 милиарди, на Бил Гейтс 180 милиарди, на Ворен Бафет 150 милиарди долари. И сега вие имате толку мал количник на луѓе, а од друга страна имате 7 милиарди 920 милиона луѓе кои што живеат, би рекол, крајно милиарда луѓе немаат вода за пиење. Уште милиарда луѓе зависат не се доволно ухранети. Дечиња во Африка, во субсахарскиот појас, секаде страдаат од неухранетост. Значи нема доволно храна. 2 милиарди луѓе немаат вода и храна. Уште милиарда луѓе се стремат за миграции. Каде ќе одат? Кон континентите кои што имаат повеќе, значи затоа Америка податлива, затоа политиката на Трамп е да спречи миграцијата, затоа Европската унија ги има тие мигрантски процеси. И токму вината е токму во финансискиот капитализам. Профит, што е? Таму нема возвишена цел во финансискиот капитализам. Има профит, поголем профит и најголем профит. И тука е сега граѓанинот кој што се обидува преку тие ултрадесни или ултралеви. Имаше и Подемос во
во Шпанија Да, и го имаме и Сириза, двете екстремни да. сили. Сириза беше составена од поранешни членови на комунистико кома и Лада, Комунистичката партија на Грција, кој што премина во еден демократски блок, да речеме, леви ова левици. не се 30-тите години на минатиот век, нели? Модерно време е, така? Да. Живееме во малку поинакви услови. Каква е иднината? Какви се следните 80 години? Пред да поминеме на вториот дел од ова, каде ја гледате? Па Ево иднината да речеме гледам, 80 години. јас веќе ја начнав тезата која што јас од она што сум го читал и тезите на Фукујама и тезите на Хантингтон и тезите на сите оние, би рекол, на пред се она што го порачува Кина преку своите мислители, преку она што е Кинеската комунистичка партија која што менаџира многу вешто со капиталот. Рускиот модел на словенски водач кој што на некој начин ги контролира олигарсите во Русија. Бразилскиот модел на ингенистички домородни покрети, јужноафриканскиот модел на Сирил Рамафоса, кој што на друг начин гледам дека тој мултиполарен свет ќе донесе до реформи на колективниот Запад. Првиот реформатор кој што покажа дека униполарен свет е мртов е токму председателот на најмоćната држава на Западот, Доналд Трамп. Тој покажа дека диалогот со тие полови, со другите полови, со Русија, Народна република Кина, со Виетнам, со Бразил, со Јужна Африка, со Египет е нужен, неопходен и кон тоа ќе оди тој мултиполарен свет. Се враќаме кон миролюбивата коегзистенција наместо на оружување, се враќаме од повторно кон диалогот, кон убедување, наместо да говори силата на оружјето и, например, да прачете порака вие како силна држава, нуклеарна сила, да прачете порака дека ќе направиме стратешка победа на нуклеарна велесила како што е Русија или Народна република Кина. Тоа едноставно на овој степен на развој на човештвото не е можно, или како што кажа големиот филозоф Расел, светот е одамна соочен со бездната да дојде до своето самоуништување. Перспективата е следна. Уште еднаш ќе повторам. Миролюбива коегзистенција, економска соработка на други принципи. Западот веднаш си најде лек. Само да ви дам пример. Пред 2 дена, сад после она, би рекол, вратоломни потези на Трамп, кои што отстапуваат од Светската трговска организација. Пред 2 дена, Голема Британија и земите на Комонвелтот подпишаа со САД нов трговски договор. Што значи тоа? Дека тие ќе се ги стредат однесите во својата куќа. Убеден сум дека тоа ќе го направи Франција и Америка, Германија и Соединените американски држави, поединечно. Италија, Ѓорџе Мелони со Трамп веќе ги водеше тие разговори. Тоа ќе го направат и Народна република Кина, без разлика на тешките преговори што ќе бидат околу тие 145% царени на Америка, на Соединените. Многу голема риториката веќе ептен беше засилена. Меѓутоа, тој диалог покажа Трамп дека е неопходен. И место тропањето со оружје, милитаризацијата, трошењето огромни пари, Европа предвиди 800 милиарди евра за наоружување. Но каде еве зборувате миролюбива коегзистенција, дека ќе биде и диалогот, дека ќе биде клучен за да се задржи. Без тоа не може. Но имаме еден нов конфликт, а тоа е конфликтот помеѓу Индија и Пакистан. И тоа двете се нуклеарни сили. И тоа сериозни нуклеарни сили. И тоа се не само сериозни нуклеарни сили, тоа се воени сили со огромен потенцијал, конвенционален потенцијал. Индија, знаете, е 1.400 милиона жители. Пакистан е над 300 милиона жители. Тоа се вкупно 1.700 милиона жители, тоа ви е 25% од светската популација. И сега тука се работи за нерешени би рекол прашања кои да задираат во она што е суштествено, она што сега се претвори етничката политика, политиката на Кашмир. Уште од делбата на Индија и Пакистан, кога се направи таа гранична линија, Кашмир беше поделен на 2 дела. Таму каде што се индусите и таму каде што се муслиманите. И тоа остана невралгична точка каде што се студираат интересите на една религија, значи етнички судир, верски судир. И токму таа миролюбива коегзистенција може да ги реши повторно со помош на другите полови. Значи, гледате сега, Соединените американски држави преговараат со Пакистан. Русија упати порака до премиерот на Индија. Народна република Кина, која што е директно засегната, таа граничи со тие држави, исто така е засегната, упатува пораки, ќе мора, значи, и со медијација, тој
повеќе поларниот свет е помоćен да изврши медијација отколку униполарниот свет. Зашто вие нема потреба во Африка, никој веќе не му верува на французите, на британците, затоа што тие 100 години ја експлоатираа Африка. Во Јужна Америка ретко кој им верува на Соединетите американски држави, тоа што направија толку воени удари, хунти, пучови, пиноче, така што јужноамериканците се резервирани кон улогата на САД како медијатор. Но нема да бидат резервирани, можеби кон улогата на Европската унија, на делови, речеме, администрацијата на Европската унија, на Русија, на Кина, на Јужна Африка. И така низ тој процес на градење нови односи се раѓа новото општество. Светот не е заменето таму кај што беше и не е дојден во положба таму кај што треба да биде. Тоа е една бифуркациона скала. Униполарниот поредок градеше тула врз тула, без градивни врзивни елементи. Кога почна тулата да се ниша, вертикалната колона почна да се ниша, тоа се вика во физиката бифуркационен момент. Тој може да трае 1 секунда или може да трае 30 години. Важно е дека кога ќе почне да се ниша вертикалната колона од тули, треба да се најде врзивен елемент кој што ќе ги сврзе тие врзивни елементи и да остане светот во хармонија, да остане во соработка, да остане во размена на искуства, еднаква безбедност за сите, и тоа ќе биде амалгамот на новото светско човештво. Јас сум оптимиста, зашто светот нема друга алтернатива. Она што беше пораката, еве конкретно за судирот, војните судири Индија, Пакистан, каде ќе наведе тој судир ако продолжи со употребата на уште посилни средства? Тоа ќе значи, би рекол, почеток на една катаклизмична зона. Евроазија е, според сите научни теории, срцето, хартландот на Мекинтајр, хартландот кај што таму се работи за една стратешка димензија на опстанокот на човештвото. Срцето на светот И па и Европа е загрозена од она што случува во Украина. Затоа што прашањето на Украина и на Грузија е прашање на неделива светска безбедност. Како што за САД, за голема Британија, Фокландските острови за Британија се важни, кои што се на многу близко до Аргентина, па треба Британија да патува 12.000 километра да ги заштити, така и за Русија, границата на Украина, на Белорусија, на Грузија се неделива светска безбедност. Така треба да го гледаме тоа. Тоа не е прашање на Русија, тоа е прашање на неделивата светска безбедност. И Европа тука треба да биде внимателна и мене ме радува што веќе почнува тој, би рекол, процес на јас секогаш кога кажам тој диалог. Јас живеев во една држава која што се распадна, меѓутоа факт е дека таа држава која што Македонија беше интегрален дел како држава, федерална, беше дел од третиот свет. И тој трет свет направи многу за таа миролюбива коегзистенција. Нехру, Гамал Абдел Насер, сите тие лидери кои што беа во тој свет, после Индира Ганди, и сите тие градеа еден, би рекол, еден бафер помеѓу двата блока. Сега не се само 2 блока, сега се 5 блока или 6. И токму тоа ќе биде баферот да се избегне наложување дека некој ќе нанесе некому стратешки пораз. Дека едната сила има повеќе нуклеарни проектили, а другата има помалку. Меѓутоа, факт е дека, ако ги споредиме на Хирошима и Нагасаки и трагедијата од тие 2 града со нуклеарните бомби, сега светот има толку многу нуклеарни проектили, што светот би требало 10 пати ќе биде уништен целосно, ако отпочне таква катаклизма, некој некому да нанесе стратешки пораз. Тоа е идеја која што јас, например, не можев да сватам кога лидерите на НАТО или лидерите на друга земја или држава говорат ние ќе нанесиме некому стратешки пораз. Тоа не е можно. Ако сакаме да исчезниме, тогаш да. Алтернативата е тој бифуркационен момент, ќе ја срушиме вертикалната колона, ќе пропадне светот. Меѓутоа, идејата е да градиме нов свет, во кој што вие помладите ќе имате поголеми перспективи, поголеми шанси за успех, оти, како вели Сократ. За да биде човекот задоволен, треба да биде среќен. За да биде среќен, треба да има барем еднакви шанси и услови да ја постигне таа среќа, но при тоа условите за постигнување таа среќа да бидат трајни и непроменливи. Тоа беше 80 години и треба да им благодариме пред се на големите руски лидери, да речеме на Вили Брандт. Не е важно што тој беше демократ, тој клекна во Аушвиц и се извини за жртвите кои што ги направија германските национал-социјалисти. Лидери како што беа Жискар д'Естен, лидери како што беше Кол, кои што преговара со Горбачов на мирен начин да се реши прашањето на обединувањето на Германија. И сега, ако имавме такви лидери,
треба да продолжиме да изнајдеме луѓе кои што ќе го водат светот во нова насока и мислам дека тоа ќе биде тешко, нема да биде лесно, најмалку едно период од една деценија ќе биде травматично, ќе има вакви избори како ќе му се забрани на Ѓорѓеску да се кандидира, па ќе победи Симеон, па ќе го врати Ѓорѓеску во Романија, па ќе бидат проблемите на ниво на односи во Европската унија, нови идеи на Макрон за Европска политичка заедница, меѓутоа или на Фицо и Орбан за поинакво уредување, ќе се јават многу проблеми на јадро и периферија, на центар и на јадро и периферија на држави со прва брзина, втора и трета брзина, но факт е дека тоа ќе води кон продуктивна расправа и диалог. Ќе направиме тука една кратка пауза, преубаво води разговорот и знам дека е многу интересен за гледачите, но се враќаме назад со останати прашања кои што исто така ќе бидат интересни. Останете со нас, се враќаме за кратко. Се враќаме назад во студиото да го продолжиме разговорот кој што беше доста информативен, со доста голем број на историски податоци, се подсетуваме на минатото, меѓутоа и гледаме каде оди иднината. Би сакал уште еден значаен момент да опфатиме кога станува збор за Европа и она што значи денеска Европската унија, а тоа е дека се одбележуваат и 75 години од она што значи, ако може да се каже, воспоставување на темели за идејата за Европската унија. Станува збор нели за Шумановиот план презентиран во 1950 година, каде што некаде тогаш и се ставаат оние и темели на идејата за обединета Европа во форма на Европска унија. Па каде е Европската унија сега, 75 години подоцна, бидејќи нели имаме одредени пораки за тоа каде се движи Европа, дали треба да го смени форматот, концептот, нели сите тие идеи кои што во моментов кружат во самата Европска унија, кај самите земји членки. Па Европската унија доживеа, би рекол, еден процес на заедништво. Европските држави направија нешто што беше преседан во светската историја. Нема таков процес на обединување, заедништво, кај што солидарноста, субсидијарноста беше водечки мотив и кај што големите, пак ќе речеме, европски лидери, прво почнувајќи од Шарл де Гол и Пертин и па после продолжувајќи со сите големи лидери, завршувајќи со Хелмут Кол, направија една огромна работа кој што на некој начин доведе до тоа да Европа дојде до на некој начин привлекателните сили да победат над центробежните сили. И Европа се обедини. Така беше се до 2004 година. И Европа беше урнек како треба да функционира една заедница на различности, различни јазици, различни култури, различни вери. И тоа се случи во Европа. Дојде 2004 година и почна проектот за новиот Европски устав. Во тој Европски устав требаше да зајакнат федералните принципи на Европа, политичкото единство, но за жал Франција, Холандија и Данска, истите земји што гласа Македонија да не продолжи да не почне преговори со Унијата, во своите национални собранија не го поддржаа тој устав. И од тогаш натаму колата тргна надолу. Кога пропадна тој устав кој што значеше на некој начин поголема сила на Брисел во однос на националните држави, на суверените национални држави, отпочна ретроградниот процес на зајакнување на суверенитетот на националните држави, кои што прво почна да покажуваат во различни моменти и во различни ситуации отпор кон Брисел. Дали тоа беше полскиот отпор кон реформите на нивниот уставен суд, дали тоа беше Вишеградската група протестот против мигрантите, нели, кон квотите мигрантски, дали тоа беше излегувањето на Голема Британија, што беше голем удар на Европската унија. И сега Европската унија е на едно распаке. Значи, имате најава на голем европски лидер Макрон, кој што кажа дека нужна е реформа на Европската унија и затоа вие македонците треба да почекате, ние да се реформираме внатре, па откога ќе се реформираме ние внатре, ќе видиме што ќе биде. Ќе видиме преку процесот, неговиот предлог беше за Европска политичка заедница, значи од некако на некој начин протолкувано, тоа значи ние ќе се реформираме, вие не сте уште подготвени за Западниот Балкан да бидете дел од Европската унија, но имате место во Европската политичка заедница. И сега некој може да го толкува тоа вака или онака, но факт е дека Европската унија е пред соочена со сериозни реформи. Тоа го кажува целокупниот процес, веќе говорив за тоа како се бираат новите европски лидери. Јакнењето на ултрадесните, на популистите и на ултралевите сили кои што стануваат и политичка идеологија и политичка пракса.
губат централистите, либералите, губат традиционалните партии, конзервативците, се реформираат внатре на реформатори конзервативци и традиционални конзервативци, либералите се реформираат, социјалдемократите се реформираат, применуваат или ултралеви сили ги привлекуваат, или се држат на својата доктрина, и на тој начин се јавува еден нов би рекол, нова димензија на европското единство. И брзо ќе се покаже каде ќе оди Европа. За мене очигледен доказ на тоа е веќе иницијативите, нон-пейперите, дека сегашниот начин на решавање на клучните прашања за европската иднина со правото на вето не води никаде. Дека тоа право на вето... Оно што и ние малте, ако може да се каже, го почувствувавме преседаните кои што врз нас се Апсолутно. И сите тоа го чувствуваат. И сега ние Западниот Балкан, како дел од Западниот Балкан, ние сме предворието на Европа. Кон Блискиот Исток, кој што е ранлива категорија. Европскиот дом без предворие нема да биде стабилен и сигурен. Значи, ние подолу од реката Сава, Босна и Херцеговина, Србија, Црна Гора, Косово, Албанија, Македонија, е предворието на Европа. И ако земете таа рута, кога ќе почнете од Моравска долина преку Вардар, ние сме најблискиот копнен пат до Блискиот Исток, од таму кон Африка и кон Азија. Единствен медитерански копнен пат. Да. Нема ни Италија, нема ни Шпанија и Португалија. И во тој контекст ние сме важни за Европа, меѓутоа прашањето во кој облик сме ние важни. Дали како економска, како што Британија, например, сега, што прави Британија? Излезе од Европската Унија, да не дава пари за развојот на преку структурните фондови на посиромашни делови на Европската Унија, да се постигне социјална кохезија, но преку ТТП, Трансатлантскиот договор за инвестиции и партнерство, преку Канада, фирмите од Британија отвараат сега фирми во Канада, капиталот го преселуваат и оттаму без царински влегуваат во Европската Унија и го користат заедничкиот европски пазар. Така и ние треба да се прашаме и да го следиме тоа внимателно. Јас сум против оние доктрини, ние сега веднаш ако не почнеме преговори ќе пропаднеме, не е така. Јас сум барем свидетел, толку години сум во политиката, ние си имаме наш пат, кој што треба да го одржиме, македонска држава да ја кнееме, и ние сами тоа треба да го направиме, затоа што тоа е наша држава, ваша држава, на младите. Ние што сме постигнале по старите, вие да продолжите, и суштината е да имаме јака македонска држава, која што низ процесот на надградување на таа држава ќе дојде до своето место во идното европско единство. Какво ќе биде тоа, ќе видиме. Зашто објективно пораката на Макрон е таква што упатува на тоа дека ние навистина треба да, во овој момент според мене, тоа е мој став, треба да почекаме, да се освестиме и да видиме. Чекајте, ние до сега одевме со глава во зид и проверувавме дали зидот ни е попотребен од главата. Ама тоа не е слобода, тоа е нужност. Значи ние одиме некаде кај што не сакаат. И се треба да видиме, добро, дајте постепено да се движиме. Ние во агрокултурата ги минавме трговските бариери. Значи имаме пристап со агрокод. Дајте да имаме, како Украина дозволија индустријското производство да оди без царински квоти и контингенти во Европската Унија. Дајте нашиот машинска индустрија, нашиот текстил, нашите електропроизводи, нашите индустрија за резервни делови автомобилски, исто така да оди без царински режим да имат, како што Украина имаше без царински режим за земјоделските производи. Ама Украина е 66 милиона хектари. Тоа е 100 пати повеќе од Македонија, која што има 600.000 хектари. И значи Украина кога извезува во Европа без царински, ги загрозува Словачка, Чешка, Полска, Бугарија, Романија. И тука веќе се јавува поинаку треба да е поинаку. И сега на 5 јуни Европа ќе го укине безцаринскиот режим. Тоа се го читав сега на Euronews, дека ќе го укине безцаринскиот режим кон Украина. Значи ние треба да бидеме внимателни, да бидеме воздржани, да си го чекориме нашиот европски пат по нашите, би рекол, правни основи кои што ги имаме и да чекаме заедно во кохезија со европските челници да разговараме на начин, добро, каде ја гледате вие Македонија сега? Еве со тоа вето билатерализација, ние не можеме да дојдеме до полно политичко единство, но можеме да имаме економски прогрес, да расте стандардот на нашите граѓани, децата наши, вашите деца, да одат да студираат на европските универзитети со преференцијална квота. Да имаме нашите луѓе да може да престојуваат, да добијат времен престој, 9-месечен или годишен престој за работа во странство, како што добиваат нашите работници сега во Хрватска и Словенија. Тие се членки на Европска Унија, 15.000 македонци бев во Хрватска, мои пријатели, нивни деца работат на ВИС, работат во Опатија, работат во Умак,
и добро живеат. И хрватите им дава 9-месечен престој. Ете, тоа е модел како вие полека низ облик на пристапување, постепено, чекор по чекор, степ бај степ, ќе дојдете до членство во Европската унија. Тоа е мојот пристап и тоа е принцип на воздржаност, на почит, на толеранција, уважување на тоа што да речеме, ете сега тоа е легитимно што бара некои држави во Европа, дека не треба проширување. И ќе се случи Украина, ќе се случи Романија, Словачка, Унгарија, кои што имаат малцинство во Украина, ќе дигат глас против членството на Украина во Европската унија. И тоа ќе биде макотрпен процес, тоа што ние го доживеавме со Грција и Бугарија. И затоа ќе мора Европската унија да го промени начинот на одлучување. Дали ќе биде двотретински? Дали ќе биде квалификувано мнозинство? Дали 3-4 земји може да бидат против, но ако двотретини 66% од земјите гласаат за, тогаш проширувањето треба да биде процес на единство, односно на хармонија, а не процес на задување ретроградни процеси. Тоа е мојата визија за Европа. Уште едно нешто што мораме да го прокоментираме, бидејќи се случи и вчера и дефинитивно ќе има значаен удел, ако може да се каже, во она што значи не само религија, политика и оние движења, секако изборот на новиот папа, Лав 14, кој што во суштина американски папа, ни доаѓа од Америка, па со оглед на геополитичката мог што САД веќе има, многумина и можеби веруваа, не веруваа дека ова може да се случи, меѓутоа тој е промовиран и представен сега како компромисен кандидат беше представен, и сега стана реалност и новиот папа. Која е улогата на новиот папа во целиот свет, па и за Македонија, и што тоа значи за Европа, светот и Македонија? За светот најпрво, бидејќи тоа е Ватикан е несомнено едно од најважните држави во светот. Независно што е малечка, независно што некоја гледа исклучиво низ теолошката призма, како теологија, нели како средиштето на католицизмот, меѓутоа Ватикан и по своето влијание во светот, затоа што се работи за милиарда и негде околу најмалку 300 милиона луѓе кои што веруваат во таа монотеистички христијански правец, но факт е дека Ватикан има и финансиски ресурси, има и историски бекграунд кој што на многу луѓе им покажува, на многу држави каде им е местото. Ние како Македонија, сега вториот дел, како дел од Европа и Европа, таму се во архивите точно се знае дека Македонија била уште во периодот на Источното Римско царство и нашата црква, значи Охридската архиепископија и сето она и формирањето на црквата, и пред тоа Јустинијана прима 535 година, потоа Охридската архиепископија, сето тоа тие се на некој начин озваничени од римски папи, од Вергилий и од Лав 10. Сега е Лав 14, новиот папа. Значи тоа се или Лео 10, нели. Тоа се факти кои што нас многу ни значат, затоа што и нашите обреди христијански, православни се под тој дел на влијанието на Рим, додека некои други обреди се под влијанието на Константинопол. Границата помеѓу римското влијание во Источно Римското царство и Константинополското влијание било нели по некаде по течењето на реката Струма, и до тука било влијанието на Рим. Така што сите документи за Македонија, сите документи околу Македонија, судбината на Македонија, на територијата историско-географската регион Македонија, се меѓу другото содржани во Ватикан. И тука исто така е тоа важно за Европа, оти многу работи што случувале во Европа, да речеме Вестфалскиот мировен договор меѓу кралството Шпанија и Холандија 1648 година, кога е формирана системот Вестфалска држава нација, или обединувањето на Италија 1861 година, обединувањето на Германија 1871 година, се тоа процеси каде што папата директно учествувал, каде што Ватикан давал насоки како ќе се формираат новото европско би рекол, новиот европски систем на уредување на односите помеѓу државите. Така и сега. Ватикан ќе даде, како што папата Фрањо, значи морам да ви кажам, беше човек кој што беше езуит, војник на Господ, нели, кој што работеше во духот на честноста, на духот на милоста, на она што се менува димензија, едноставноста, даде, ги потражуваше сиромашните. Во овој свет на делби говоревме за тоа, на богати и сиромашни, неговата улога беше огромна. Сега Роберт Превост или новиот папа
Лав 14, треба да биде на некој начин балансирање помеѓу тие две крајности, пак помеѓу богатството и сиромаштијата, и пак на некој начин да им даде надеж на сите верници, не само на католиците, и на протестантите, и на православните во христијанството, но и на другите монотеистички религии, дека светот, пак се вратам на тоа, мора да разговара меѓу себе. Граѓаните од разни држави да разговарат помеѓу себе. И ќе дојде пак до тој процес неминовност на отварање на нови процеси, на создавање на, би рекол, враќање кон традиционалните вредности, и од нив да тргнеме кон оно што представува новото, новите технологии, сајбер технологиите, роботрониката, компјутерониката, кај што ќе се отворат нови процеси за развој на човештвото. Ми беше чест, а верувам и на гледачите. Ви благодарам многу. И јас ви благодарам за поканата. Почитувани, тоа беше вечерашното издание на За или против. Знам дека опфативме многу теми, многу значајни теми. Зборувавме и за минатото, меѓутоа опфативме и нината како почитуваниот гостин ја гледа и ја објасни за вас. Останете секако на фреквенцијата на телевизија Алфа. Јас ви посакувам убав остаток од денот и убав викенд. Поздрав!